Почитувани слушатели, како што и ви најавивме дека денес наш, но и ваш гостин, ќе не биде председател на Светскиот Македонски Конгрес, господинот Тодор Петров. Господине Петров, добре не дојдовте на Македонски корени и ви благодариме што ја прифативте поканата. Ето така кратко вчера се слушнавме, за денес договоривме. И секако кога имат желба двајца, резултатот е неизбежен. Бог се јави, навистина се јави. Господине Петров, вие неодамна од името на Светскиот Македонски Конгрес покренавте иницијатива за собирање на 150.000 подписи за дополнителен референдум. Ова ваша иницијатива ми се чини дека е малку избунувачка, имајќи предвид дека само пред неколку месеци имавме референдум во кој, иако не успеа, власта, не почитувајќи ја волјата на граѓаните, сепак го промени нашето уставно име. За да им објасните на слушателите на Македонски корени и на оние кои не седат преку социјалната мрежа Facebook, јас на самиот почеток би ви поставил неколку прашања, за да не ве прекинувам во текот на вашето образложение. И ми се чини дека ќе ги запамтите, не се многу прашања. Првото прашање е зошто го правите ова, кои се мотивите и која е целта што сакате да постигнете, дали вашава иницијатива ги помина сите филтри во собранието или се уште не, дали се соочувате со некакви проблеми на патот за добивање на согласност од собранието и од државните институции, кога ќе почнете да ги собирате подписите и кој е задниот рок за да ги предадете собраните подписи и кој треба да донесе крајната одлука за распишување на дополнителниот референдум. 1308 или 72,16% од вкупно запишани избирачи, 1495807 гласа, цитирам, за суверена и самостојна држава Македонија, без одлуката на референдумот е задолжителна за сите, без исклучок. Ова одлука на референдумот до сега не е променета со поинаква одлука на друг референдум. Бев независен пратеник во првиот бојки партијски состав на собранието на Македонија во мандатниот период 1990-1994 година. Среќен сум што бев коавтор на ова референдумско прашање, кое ја детерминира иднината на нашата татковина после распаѓање пред Југославија. За жал, со измената на Уставот од седницата на собранието одржана годинава на 11 јануари, со амандманот 33, кој се уште не е во сила, направен е опит за промена на името на државата заради примена на спогодбата Димитров-Кодзијас, која е исто така ќе влезе во сила откако ќе ратификува Грчкиот парламент во Атина. Изминатите 30 години, Светскиот Македонски Конгрес беше единствена македонска меѓународна организација која конзистентно секоја година на годишните генерални собранија бараше крај на разговорите за разликата за името со владата во Атина поради одлуката на референдумот од 8 септември 1991 година. Меѓутоа, никој друг не се повикуваше на референдумот 1991 година. Тоа прашање стана актуелно година. Одговор и на актуелната маринетска влада на Зоран Заев, референдумот на 8 септември 1991 година не бил референдум за името на државата, туку референдум за независност на Македонија од поранешна Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Ке додадам или ке кажеме, точно е дека референдумот на 8 септември 1991 година беше референдум за независност од поранешна СФРЖ Југославија. Меѓутоа, името на државата во референдумското прашање е прецизно и недвосмислено. Држава Македонија. Без додавки, без придавки. Затоа што името на нашата држава не е композитно или сложено. Ние немаме име за меѓународна употреба,
името на нашата држава се состои само од еден единствен збор, зборот Македонија. Токму поради тоа сме и македонци, по род или по државјанство, независно од етничкото потекло. Именно името на македонскиот народ, тоа и собранието го утврди со последна резолуција, е нераскинливо поврзано со името на нашата држава Македонија и обратно. По меѓународно право, името на државата е идентитетот на нацијата, а националноста по автоматизам произлегува од името на државата. Оттука и во биометриските лични исправи, пасошите и личните карти, откако се воведува од пред десетина години, од сите во графата националност, nationality, како државјанство, на сите ни беше напишано македонско, односно маседонско. До сега никому не представуваше проблем, ама воопшто никому не пречеше. На референдумот, одржан на 30 септември, ова 2018 година, Државната изборна комисија соопшти дека не се усвои одлуката за членство на Македонија во Европската унија и НАТО, како и спогодбата од 13 јуни 2018 година, бидејќи не гласа и бойкотира речиси две третини, 1.139.992 или 63,11% од скупниот број на запишани избирачи 1.806.366. Меѓутоа, во намерата да се смени името на државата и идентитетот на нацијата, заради што ова марионетска власт доби од некои други и туги центри мандат во Македонија, владата и ова одлука на референдумот од 30 септември 2018 година не ја испочитува како алиби за отфрлање на иницијативата за поништување на одлуката за распишување на референдум. Уставниот суд на 19 септември 2018 година констатира дека собранието не е извршил погрешна примена на уставното право, односно одлуката не се донесува со дотелеско мнозинство во согласност со членот 120 од уставот, бидејќи овој референдум не бил референдум за членство на Македонија во Европската унија и НАТО, туку за договорот со Грција воспротивно со домашното и меѓународното право. И практично Уставниот суд со ова одлука ја демистифицира владата која водеше кампања за Европска Македонија. И владата и ден денес вели, ние не распишавме референдум за името, туку за членство во Европската унија и НАТО Алијанса. Со спогодбата Димитров Козиес, впрочем, Македонија од држава на народ со историја стана територија без народ и без историја под протекторат на Грција. Како алиби за отфрлање на референдумските резултати, владата дополнително се повика на одлуката за распишување на референдумот. Имено, референдумот бил консултативен, а не задолжителен, и повторно ја суспендира волјата на народ. И покрај референдумот од 8 септември 1991 година и покрај референдумот од 30 септември 2018 година, за жал на сите нас во земјата и во светот, собранието на Република Македонија на 11 јануари 2019 година донесе 4 амандмани на уставот според договорот со Атина. Иако таа не е дел, односно спогодбата не е дел од внатрешниот правен поредок на Македонија, бидејќи не е ратификувана во согласност со уставот. Зошто? Прво, спогодбата не е склучена од председателот на Републиката, туку од министерот за надворешни работи, кој нема активна легитимација и надлежност да подпишува, да склучува такви договори. Второ, председателот на Републиката, професор Георги Иванов, не го подпише указот за прогласување на законот за ратификација на спогодбата, ниту при првото гласање во собранието на 20 јули 2018 година, ниту при повторното гласање на 5 јули 2018 година. Трето,
Законот за ратификација на спогодбата Димитров-Коцијас не е објавен во службен вестник и не е во сила. И четврто, спогодбата е ништовна, бидејќи е во спротивност со Виенската конвенција за договорно право во марти 1969 година, односно е во судев со императивната норма јус когенс на општото меѓународно право, според која правото на име е дискреционо право на народите на самоопределување и самоидентификација, тоа не може да биде предмет на меѓународен договор или билатерален договор со друга држава или меѓународна организација. Поради сето ова, спогодбата Димитров-Коцијас и според домашното и според меѓународното право е ништовна и не произведува правно дејство, дури да биде објавена во службен вестник, како што тоа, за жал, се случи на 14 јануари, кога без подпис на председателот на републиката на указот за прогласување, Тала Џафери и директорот на јавното предпријатие службен вестник на Република Македонија Мартин Костовски со злоупотреба на службената должност и овластување го ратификација на спогодбата Димитров-Коцијас. Светскиот македонски конгрес веднаш поднесе барање иницијатива до Уставниот суд за поништување на указот и законот за ратификација на спогодбата Димитров-Коцијас со барање за времена мерка до одлучување поради штетните последици од примената на спогодбата по интегритетот и суверенитетот на државата и правата и слободите на македонските државјани. Всушност, објавата на законот за употреба на јазиците и на законот за ратификација на спогодбата Димитров-Коцијас во службен вестник представува мек држен удар од владата и собранието во председателот на републиката. Имајќи предвид дека само собранието распишува задолжителен референдум до целата територија на Република Македонија по собствена иницијатива и по предлог на најмногу 150 000 избирачи, агрегатската иницијатива тива кренува по предлог на најмалку 100 граѓани, македонски државјани, избирачи. И јас како прво подпишан, како властен предлагач на група од 179 македонски државјани, на 9 јануари оваа година до собранието поднесот предлог за покренување на иницијатива за собирање на подписи од најмалку 150 000 избирачи за распишување на дополнителен референдум за одлучување на целата територија на Република Македонија по референдумското прашање кое гласи, цитирам, дали сте за промена на името на државата Македонија во држава Северна Македонија, завршен цитат, на кое што избирачите треба да одговорат ако се реализира иницијативата. Дали се против или по закон може воопшто и да не гласи. Прашањето е прецизно формулирано и недвосмислено. Ова прашање требаше владата да го постави на минатата година како на задолжителен референдум за да ја провери волјата на македонските државјани. Меѓутоа тоа не го стои. Референдумското прашање го состави 3-1 на исто гласачко ливче, двосмислено, непрецизно, со кампања за Европска Македонија. И така прашањето почнува. Дали сте за членство на Македонија во Европската Унија и НАТО алијансата? Името не се ни спомна во тоа референдумско прашање, за да и биде изиграна волјата, затоа што владата и јавноста беше свесна доколку биде поставено прашање за промена на името на држава, е тотален во апсолутна смисла бојкот, односно апсолутна неизлезеност на референдум, како што беа и резултатите на 30 септември 2019 година. Со иницијативата за дополнителен референдум за одлучување на граѓаните на македонските држави и на целата територија на Република Македонија, проверат претходно донесената одлука на собранието за промена на името на државата Македонија во држава Северна Македонија, која што веќе за жал е донесена на седницата одржана 11 јануари 2019 година.
референдумското прашање е допуштено, е во согласно со уставот и закон, односно не е, иницијативата е уредна, покрената е на предлог на 179 македонски држави, 79 повеќе од 100 те утврдени во законот за референдум, со подписи на избирачкиот список. Предлогот е поднесен од властен предлагач, прво подпишањето. По предлогот е приложен образец за собирање на подписи и предлог на одлуката за распишување на дополнителен референдум за одлучување на целата територија на Република Македонија. Во основа на членот 30 од Законот за референдум, на 10 дена по објавувањето на резултатите од референдумот, ако се одржи, да го уреди прашањето за името во согласно со резултатите од референдумот. Секако за членство на Македонија во Европската унија и НАТО треба да се решава на други референдуми, но според законот за референдумот, дури после 30 септември 2020 година, бидејќи во согласно со членот 19 од законот за референдум, цитира, референдум за исто прашање не може да се повтори пред истекот денот од државниот референдум. Во случајот, соле овој нашиот референдум од 30 септември 2018 година. Со референдумот што го иницираме, сакаме да ја анулираме одлуката на собранието за промена на името на државата. И затоа е дополнителен. Затоа што има предходен и дополнителен референдум, покрај задолжителниот и консултативниот. Предходен е кога собранието распишува референдум пред да донесе определен пропис, да го испита јавното мислење на гласачкото тело, а дополнителен од кога ќе донесе референдум да го провери мислењето на државјаните, дали ја прифаќаат одлуката што ја донело собранието. За времето и местото на собирање на потребните 150.000 подписи во подрачни доделени на Државната изборна комисија, каде што се води избирачкиот список, јавноста ќе биде дополнително известена. Се надеваме почетокот на собирањето на подписите да биде во средината на февруари. По закон, собирањето трае на подписите 3 месеци, некаде до средината на мај годинава. 150.000 подписи дозволени да се собират само во подрачните одделенија на Државната изборна комисија во општините во Републиката. Не е дозволено собирање подписи под дипломатско-конзуларните представништва на Македонија во светот. Собранието пак е должно во рок 30 дена од поднесувањето на предлогот за распишување референдум со 150.000 подписи да донесе одлука за распишување на референдумот, кое што предлагачите ние, доколку ги собереме 150.000 подписи, му ја предлагаме на собранието. Од денот на објавувањето на одлуката за распишување на референдумот во Службен вестник на Република Македонија до ден не може да поминат помалку од 60 ниту повеќе од 90 дена. Значи, ако течат без никаков проблем сите рокови и бидат исполнети сите услови, референдумот треба да се одржи некаде во септември или октомври годинава. Се разбира, ако во рокот од 3 месеци не се соберат 150.000 подписи, се смета дека иницијативата не е покрената. Ние покрај се веруваме дека ќе се соберат потребните 150.000 подписи и затоа апел до сите во републиката за масовен одзив на ова иницијатива. Се разбира, ја споделувам загриженоста меѓу македонците во светот за известноста или неизвестноста од оваа иницијатива за референдум. Меѓутоа, загрижените не треба да заборават дека собранието со амандманите на од 11 јануари веќе го смени името на државата и идентитетот на нацијата. Не предлагаат Тодор Петров и 178 избирачи референдум за промена на името на држава. Туку референдум за анулирање на одлуката на собранието за промена на името на државата и идентитетот на нацијата. За таа цел во моментов само дополнителен
задължителен референдум по предлога на най-малко 150 000 избирачи е единствен правен инструмент според уставът на Република Македония. Нападите против Тодор Петров са замена на тези само дежурни загади, които дефокусират явността от велепредавствата на владата. Светският македонски конгрес си ги отвара лагите, кои меѓу македонците ги пласира така наречениот портал Мина Репорт, кој е фейк нјуз, што презема вестите од други портали, ги нотира со новинари кои никој во Македонија не ги знае воопшто дали и постојат. Првично регистриран во Соединетите Американски држави во 2016 година од страна на една личност по име Марк Абрамов. Новинарите што се на листата на овој портал никој во Македонија не ги познава, што не наведува на заклучај дека станува збор за полициска инсталација со лажни имиња, со мислење меѓу македонците во светот, чиј говорен јазик е англискиот. Гарантираме дека тие што стојат за овој лажен портал, кој шири лажни вести, дека наврада СИА ги плакеат активностите за реализација на овој референдум, ќе одговарат пред лицето на правдата, и павечно и кривично. Недопуштива е таквата агресивна манипулација. Дополнителниот задолжителен референдум треба да знаат сите дека не го распишува ниту Тодор Петров, ниту 179 државјани, ниту пак 150 илјади ако бидат собрани. Собранието по своја иницијатива или во случај по предлог на најмалку 150 Собранието ќе ги донесе одлуката за распишување референдум. Епа, еве им задолжителен референдум за името, со прецизно и недвосмислено прашање, сам пите нека ја проверат одлуката на Собранието за промена на името на држава. Цензусот од излезеност на две третини, или 1,204,225 избирачи, од вкупниот број запишани избирачи, 1,806,336, за да се ја провери одлуката во собранието, треба да го обезбеди владата на Република Македонија. И нашата цел е токму таа, да ја провери одлуката во собранието за промена на името. А не верувам дека излезеността ќе биде таква за да со било какви спекулации, манипулации, ако се одржи референдумот или со фалсификување на резултатите, дека владата ќе изнуди 1,200,000 избирачи кои ќе гласат за промена на името на државата. Во 24 декември минатата година имавте поднесена една иницијатива, иста иницијатива со 130 подписи, предлог за покренување на иницијатива за распишување дополнителен задолжителен референдум. Меѓутоа, од Собранинската комисија за политички систем и законодавно-правната комисија, која одржаа седници на 28 декември минатата година, предлогот за покренување на оваа иницијатива беше оценет за неуреден, затоа што подписите од тие 130 предлагачи не биле државен орган за водење на избирачкиот список. Бевме упатени до Државната изборна комисија, по чија согласност со писмено барање ни беше овозможено собирање на подписи и на Државната изборна комисија, и на 8 јануари во подрачните одделенија пред овластени државни службеници се собра 179 подписи, 79 повеќе од потребните со закон утврдени 100. Предлогот на собранието беше поднесен веднаш наредниот ден на 9 јануари, кога почна расправата за измена на Уставот. Комисијата за политички систем и законодавно-правната комисија седници за уредноста на предлогот одржаа на 14 јануари, потврдија дека ден, кога за информација на неупатените собраниските комисии не гласа дали се прифаќа предлогот за покренување на иницијатива или законска обврска само да констатира дали постои референдумско прашање, дали постои овластени предлагачи подписи на најмалку 100 македонски државјани и дали е приложена одлука за предлог, одлука за распишување на референдумот
за събиране на най-малко 150 000 подписи. Това надлежните събраниски комисии го оценя како уредна достава и ја проследуваат инициативата преку владата до Државната изборна комисија за нејзина реализација. Собирањето на подписите, како ќе не извести предноста на предлогот, треба да почне за наредните 20 дена, затоа калкулираме дека тоа би можело да биде некаде средината на месец февруари. Додека ние сме должни образците да ги дистрибуираме во сите 50 подрачни одделенија, каде што македонските државјани кои ја прифаќаат ова инициатива треба да ги дадат своите подписи. Ја користам можноста да демистифицирам една движеност која е неоснована. Прашањето за името не може да го оставиме за некое идно време, за некои нови генерации, кога и кои би го решили. Владата за 5 години ќе смени секако и да не сме постоени. За 5 години Македонија може да ја доживе судбината на преселена во Западна Европа, како што тоа се случи со Бугарија од 9 милиони после приемот во членство на Европската Унија. Во Бугарија денес стари живеат 4 милиони жители, стари и возрастни. Таа судбина ја доживеа Хрватска, која беше далеко и во поранешна Југославија, многу поразвиена од Македонија. Се иселуваат во Западна Европа. Таа судбина ја доживеа и соседна Албанија. Некои велат, ќе дојдат генерации, ќе го решат прашањето за името. Не. Нашата кој, ако не ние, кога, ако не сега, и така ова марионетска влада со амандманот 36 од Уставот се откажа од грижата за македонци, се откажа од македонците во светот. Жалам што одредени центри од владина контрола вршат агресија со толкава омраза и злоба против оваа благородна инициатива, конкретно и против мене како председател на Светскиот Македонски Конгрес, не билеки средства и зборови да се наруши мојот физички и морален интегритет, има секој се гарантира почитување и заштита на приватноста на неговиот личен и семеен живот, на достоинството и угледот. Тие напади и навреди не ги заслужувам ниту јас, ниту Светскиот Македонски Конгрес, ниту членовите на Светскиот Македонски Конгрес од целиот свет, па и во Австралија. Што ќе украдете, народот вели, единствен пас од ризик да ве фатате, стојте вместо и викајте да ќе го крадец. Затоа, кога ќе сретнете коментари со наслов Тодор Петров со работник на тајните служби, Тодор Петров предавник, па квислинзите, Тодор Петров агент на ЦИА и МИ-6, Тодор Петров шпион на КГБ, запрашајте се за кои служби одработуваат авторите на овој монструоз. Беше Тодор Петров со работник на тајни служби, тајните служби ќе ги ликвидира прво оние што ги оддаваат овие тајни во јавност. Ама, ајде, има вистин, нали да поверува. Меѓутоа, народот препознава потрошени осудени измамници и поранешни апологети на пропаднати режими кои со речникот на импровизирани конспирации од полициски белешки не се одепи од дното на примитивизмот и клиентализмот. Едноставно, наведот народот ги препознава патриотите, народот препознава соработници на службите. Меѓутоа, за сите кои во овој оркестриран напад прашуваат за да делегитимираат и благородноста на инициативата за отфрлање на одлуката на собранието за промена на името на државата, што е единствен дозволен инструмент. Се друго видовме. Бори на дена штрекувавме, некои завршија во Идризово, другите се откажа, пред собранието се собира толку колку што ги гледате најкралите. Не дадоа резултат да го одвратиме собранието од промената на името. Владата ги подкупи мнозинството, пред целиот свет вели
и сето тоа го констатира, не ние, вие сами се го променувате името на државата. И затоа, воле Кристина напред на прашањето што Петров сторил за Македонија, ќе придодадам неколку поинтересни моменти од мојата кариера. Кариерата на Тодор Петров одамна е изградена во темелите на оваа држава, со делани со празни зборови. Тодор Петров го предложи 16 зрачното златно жолто сонце на црвена основа за знаме на државата Македонија. Тодор Петров е главата на референдумското прашање од 8 септември 1991 година за држава Македонија и суверените држави со образложение, ако една република ја напушти Југославија, Македонија да не остане редуцирана и асиметрична федерација. Тодор Петров во закон за државните празници предложи 2 август да биде ден на државност, а 8 септември ден на независноста. Тодор Петров го предложи името Македонска радиотелевизија. Тодор Петров предложи одлука за отстранување на стиките на Тито од собранието. Тодор Петров предложи закон за враќање на името на општина Велес, место Титов Велес. Тодор Петров предложи името на Државниот универзитет во Скопје да се дополни со свети предименијата Кирил и Методи. Тодор Петров со блокадите на граничниот премин Влаце во август 2001 година од Американската амбасада изнудивме ослободување на пирани македонци од терористичката она. Тодор Петров го предложи законот за Црвениот крст на Македонија. Тодор Петров ја сервисираше изградбата на третиот по висина крст во светот во општината Аеродром. Тодор Петров го предложи закон за прогласување на парк шумата Газилова во Скопје за заштитено подрачје, со што е спречено узурпацијата од урбанизација. Тодор Петров го предложи решението во законот за градот Скопје за тромењата меѓу општините Бутел, Чаир и Газилова. Во 1990 година јас бев еден од реосновачите на старата организација Светскиот Македонски конгрес, формиран во далечната 1899 година во Женева, Швајцарија, со цел всемакедонско помирување и обединување. Светскиот Македонски конгрес, на тие што ги држи сеќавањето, беше првиот издавач на единствениот светски македонски неделник Македонско сонце, чиј спонзор беше Георгија Джорджа Танасовски од Флорида, Соединените Американски држави. Светскиот Македонски конгрес како неформален светски парламент на македонците од сите делови на Македонија во целиот свет асистираше во безброј македонски акции и иницијативи на сите меридијани на земјината топка во изминатите 30 години. И уште нешто што критичарите на оваа иницијатива за референдум за отфрлање на одлуката на собранието за промена на името често пати го злоупотребуваат. Тодор Петров и Светскиот Македонски конгрес беа иницијатори и на референдумот за територијалната организација на локалната самоуправа, кој што се одржа на 7 ноември 2004 година. Благодарение на тој референдум, за жал миниран од тогашниот премиер Никола Дудовски по налог од Калето за мандат за влада, на 4 ноември 2004 година, Соединетите Американски држави ја призна нашата држава под името Македонија. Образложението на тогашниот американски председател Джордж Буш и државниот секретар Кондолиза Райс на прашањето зошто тоа Соединетите Американски држави го сторија, одговорот беше, цитирам, ја признавме државата под нејзиното име Македонија, за да ги спречиме националистите во реализацијата на референдумот на територијалната организација на локалната самоуправа, завршен цитат. Референдумот што сега се предлага за отфрлање на одлуката на собранието за промена на името, ако се одржи оваа 2019 година, нема врска со референдумот за општините во 2004 година. Собирањето на подписите за распишување на референдумот на 7 ноември 2004 четврта година, али сте за територијалната организација на општините по законите од 1996 година, со 123 општини, почна на 23 февруари и заврши на 20 август 2004 година. За жал, собранието го донесе новиот закон за општините, намалувајќи го нивниот број 84,
има тура заради албанизација на поголем број на општини, на седницата одржана 11 август 2004 година. Референдумот во 2004 година не беше дополнителен, како што сега го предлагаме. Тогаш референдумот го бојкотираше владата на СДСМ со слоганот, како сме заборавиле, некои прашања не заслужуваат одговор. Референдумот за името и годинава, а треба да се одржи август или септември, е дополнителен, собранието го распишува и владата по иницијатива на 150.000 избирачи, треба да ја проведи самата одлуката што е донела парламентарната коалиција во собранието за промена на името на државата. Значи, обврската за излезеност треба да биде на владата. А се сомневам дека одзивот на избирачите ќе биде 600.000, како што една третина, како што тоа се случи во 2018 година. Одзивот со целата светска булумента во кампања не достигна повеќе од една третина, со 200.000 ливчиња фалсификат, од кои останатите 200.000 беа 200.000 албанци. Не веруваме дека таа бројка на повторно организиран референдум со прецизно прашање за името, за да го затвориме тоа прашање во републиката и анулираме одлуката на собранието од 11 септември, нема да биде повеќе ни од 300.000. И затоа, како заклучок на крај, најлошо прават тие што ништо не прават, а чека друг да им ги одбрани името, идентитетот и слободите. Само зборуваат, клеветат и навредуваат, а ништо не преземаат. Ите пак новинари, платеници и во времето на комунизмот и сега не ги заборавиле старите манири. Дискредитација на поединци заради нивна секаква елиминација од јавноста. Заборавија, тој рецепт одамна е прочитан, во услови на нови технологии е надминат, медиокритетите не можат повеќе да држат монопол врз јавноста и вистина. Македонците во Австралија се сеќаваат на некои платеници кои преку медиумите на македонски јазик во Австралија ги убедуваа македонците во Австралија. Името на државата било само прекар за да не препознаваат во светот. Секако, хипокризија за нацијата е спас од предавниците, врховисти и колаборационисти да очекуваме од непријателите. Се се, лично сум убеден дека народ ќе победиме. Од векови за навекова била е и ќе остане држава Македонија. Само држава Македонија и ништо друго освен држава Македонија. Како истековеш, велам кучиња да си лајат, караваните си врват, тие друго и не знаат, и по други каравани исто така го прават, само ке лајат се одека на цовизм. И затоа, крај, повикот за се македонско помирување и обединување во Светскиот Македонски конгрес, во Светскиот Македонски конгрес за Австралија, и до сите македонци и македонки, од сите делови на Македонија, во цела Австралија, ви посакувам здравје и живот, мир и љубов, среќа, радост, успех и береќе двами на вашите семејства. Ви поздрави од Мајка Македонија со христијанскиот поздрав. Бог се јави, навистина се јави. Амин, амин, амин. Господине Петров, вие добро ова го образложивте. Дозволете на крајот само да ви поставам уште една теза и може би едно прашање, имаме уште доволно време, така да нема да биде сигурно ова долго. Јас лично се надевам дека, односно верувам дека ова ваша иницијатива е добронамерна, но се плашам дека ова може да биде нож со две оштрици. Дозволете ми прво да го образложам моево стравување од сето ова. Ако бројот на излезеност е задоволен, на пример да излезат 1100 милиони 100 до милиони 200 илјади македонски гласачи,
Впрочем, тоа е и бројката која што во изминативе циклуси на избори се провеваше низ списоците, односно низ Државната изборна, низ резултатите од Државната изборна комисија. И знаете дека на последниот референдум 609.000 гласови со сите манири што вие ги набројавте, полнење на кутии или било какви работи, гласаат за промена на името, во тој случај, значи, ќе му помогнеме, ќе се суспендира онај референдум од 2000, волјата на македонскиот народ од 30 септември, затоа што од 609.000 до 1.100.000 немаме доволно број за да се победат, освен во случај ако се предомислат оние кои што сега сватија дека се излажани. И второ, ако повторно ја земе ова бројка од 1.100.000 до 1.200.000, како што реков дека бројот на оние кои што ќе гласаат за промена на уставното историско име Македонија во Северна Македонија биде 600.000, имајќи во предвид и поделеността во македонскиот политички блок во Македонија и оние кои што преку глава му е додено можеби од вакви церемонии, нема да излегуваат на тој задолжителен референдум. Прашањето моје сега од ова произлегува. Прво, ако сакате да ми објасните кои се вашите размислувања на ова, и второ, дали вие се консултиравте за да бидете сигурни дека овој дополнителен референдум ќе успе, дали направивте консултации со политичките партии кои што се противат на промената на историското име? ВМРО, ДПМН, Интегра, Глас за Македонија, понатака имаме Единствена Македонија, граѓански асоциации, помали политички партии како што се Левица или други. Дали вие направивте разговор да ви дадат поддршка во барем во излезеноста? Господин Петров, не знам дали ме сватите што сакам да кажам. Името на државата Македонија во држава Северна Македонија. Собранието, партиите на власт ќе бидат должни да ја проверат својата одлука, меѓутоа тоа нема се случи. Нема се случи затоа што изнесат со агитација за промена на името, а досега на два референдуми се крија и бара алиби дека тоа не биле референдуми за името. Дали сега имат? Да, ние повторно ќе се воздржеме од гласање и ќе го бојкотираме гласањето кој го на 30. Тоа ми беше и моето. Одлуката за промена на името на државата Македонија, во држава Северна Македонија, не е усвоена поради неизлезеност на повеќе од половина од вкупниот број на запишени избирачи. Практично, бидејќи е задолжителен референдум, владата, која и да е, е должна да ги усогласи сите прописи со резултатите од референдум. Да не заборавиме една работа, што кај нас ја манипулира и поинаку ја представува. Според кодексот на добри практики за референдуми на Венецијанската комисија на Европа, бојкотот и неизвезеността на гласањето означува глас против. А не како што овде владат 900.000 не излегло, меѓутоа од тие што излегло, мнозинството беа за. Господине Петров. Активна, мора да има мнозинство од клубниот број и од излезените мора најмалку половина од нив да гласат за. Во овој случај, ако ние и референдумот го бойкотираме на редно прашање за името, прашањето сме го затвориле, и владата која и да е, ќе мора да ги усогласи сите прописи со резултатите од референдумот. Народната земјица сама да призна дека овој референдум, макар и за членство во Европската Унија и НАТО, како што го перфидно, измамнички го постави прашањето владата, не успеа. Господине Петров. Господине Петров, тука беше и мојата намера да изнудам одговор од вас и во тоа и успеав.
Значи, одговорот на сето тоа, да не сватат погрешно македонските граѓани, слушателите, оние кои што ќе не гледаат преку Facebook покасно, да не сватат дека со распишувањето на додатниот референдум се обавезни да излезат и да гласаат, него одговорот вие и го дадовте дека тогаш повторно може да се бойкотира и со тоа ќе пропадне се она досега што владата го правеше. Ми се чини дека успеав во мојата намера, ви благодарам за одговорот. Владата беше свесна дека и членовите на СДСМ, па дури искрено да ви кажам, и албанците се против промена на името. Албанците не гласаат заради на референдум за промена на името. Гласаат затоа што стоеше дали сте за членство во НАТО алијансата, бидејќи американците ја имаат бонстил базата на Косово. Нито албанците, нито членовите на СДСМ, нито членовите на ВМРО не се за промена на името. Меѓутоа, владата перфидно го манипулира јавното мислење, избирачкото тело. И затоа, алиби и на првиот референдум од 92 година, и на овој од 2018, е дека народот не гласал на тие референдуми за името на државата. Првиот бил референдум за независност од Југославија, вториот бил за членство во Европската унија. Нато името, промената на името не го ни спомнува. Со оваа инициатива сакаме да ја изнудиме владата да го постави прашањето за да ја анулираме одлуката на собранието. Не постои друг правен инструмент по устав дозволен за да се смени одлуката на собранието. Ако абстинираме сега, не ја поведе ова инициатива. Сметате дека за наредните 5 години оваа влада ќе смени се во државата. И смени како да не сме постоеле. Државните комисии со Бугарија и со Грција за ревизија на историјата, а ние замајани со умот од лагите на вакви полициски инструирани дезинформации и манипулации, се чукаме в гради, името не го менуваме, сме против референдумот, една си изјаснивме, торпат не гласаме. А за сето ова време владата работи, зашто одлуката за промена на името е во сила. Таа важи. И они пак и се однесуваат. Објавија незаконски, неуставно два закони сега. Само со подпис на Тала Џафери. Законот за употреба на јазиците, законот за ратификација на спогодбата. Светскиот македонски конгрес поднесе две иницијативи до Уставниот суд. Да се за поништување на указите за прогласување на овие два закона и за поништување на овие два закона. Меѓутоа, вие во праксата тоа го гледате. Имплементацијата на законите се врши експресно брзо. Од денес до утре сите табли на Министерството се променети двојазично. Од кога една состојба ќе се смени, многу тешко се враќа назад. Во старата положба. Некој ве исели од куќата, тешко кога и да е, било кој од вашите наследници ќе се врати назад. И затоа, нашиот одговор е, кој ако не ние, кога ако не сега, не да чекаме некои генерации, некои востанија, кои во реалността друга се случува, за да го вратиме името на државата. Сега и многу тешко кога и да во иднина. Затоа и иницијативата ја предложивме сега. Некога, зашто таа иницијатива порано не ја предложивме? Па не ја предложивме порано оваа иницијатива затоа што чекавме одлуки на Уставниот суд. Поднесовме иницијатива за поништување на слободата. Димитров Конзирес, поднесовме иницијатива до Уставниот суд за поништување на одлуката за распишување и референдум. Поднесов иницијатива до Уставниот суд за поништување на одлуката за пристапување кон измена на Уставот. Уставниот суд во сите овие иницијативи наоѓаше начин како да не отфрли. По 8 иницијативи пред Уставниот суд, верувам дека и други поединци, организации, партии имат поднесено, Уставниот суд мора да се изјасни по сите нив. Ролите на спогодбата, Димитров Кодзијас, другата е за поништување на,
на амандманите на Уставот, трета е за поништување на Уставниот закон за спроведување на Уставот, четврта е за поништување на Законот за, употреба на јазиците, пета е иницијатива за поништување на Законот за ратификација на спогодбата, подпис на указот за прогласување од страна на председателот, и е поднесува иницијатива за поништување од одлуката за пристапување кон измени на Уставот. Се надеваме дека сите овие поднесени кривични пријави против сите пратеници, против сите членови на владата, против председателот на собранието, против директорот на јавното предпријатие за службен вестник на Република Македонија заради злоупотреба на службена должност, заради кривично дело предавство, за кој се досудува до животен затвор, констатацијата и пораката не постои дупка на земјата топка каде што овие злосторници ќе може да се скријат и спасат од судот на историјата, народот и правдата. Беше убеден дека и покрај се, и покрај бомбите, ништо нема да се случи и промени. Меѓутоа, денес гледаме што се случува. И сега по судови, челници, поранешни на ВМРО, по судови и затвори. Господин Петров, да, тука да го завршиме. Да. Сте на власт, ама утре може да завршите во Идризово. И овие кои извршија најголемо кривично дело, велепредавство, геноцид врз македонскиот народ и злосторство против човештвото, кога и да е, ќе бидат изведени пред судот на правдата. Од на казни и конфискација на личниот имот, имотот на семејството, дома и во светот. Од тај аманет нема да се откаже. Господин Петров, тука да го завршиме, значи Господ да помогне да се соберат овие 150.000 подписи и понатака многу е битно како ќе се води кампањата за денот на референдумот. Се надевам дека ако бројката, ако имате сознание дека бројката нема да биде доволна, подобро ќе биде како и што самите рековте, повторно да се бојкотира, а бидејќи ќе бидат задолжителен на тој референдум и се знае се ова досега што го направија треба да пропадне во вода. Радиоемисија, ја доближивме јавноста и демистификацијата за многу дилеми кај македонците во Австралија и покрај се поме помирени и обединети затоа што со сите разлики меѓу нас, македонците, по род и државјанство, само Македонија е нашиот единствен заеднички именител. Само Македонија е нашиот единствен заеднички содржател. Со Македонија сите заедно постоиме, без Македонија ќе знаеме. И на крај, и за Македонија, како и за сите во целиот свет, важи правилото. Македонија и македонците немаат вечни пријатели, Македонија и македонците немаат вечни непријатели, Македонија и македонците имаат вечни интереси. И за нив треба да се бориме и да се избориме. Благодарам многу и останете здрави. Пријатно. Ни причини задоволство учеството на господинот Тодор Петров од СМК, овде на македонски корени почитувани. Му посакуваме многу успех на секое поле што животот му го нуди. Посакуваме да успеат во намерите. Се со цел нели да обстоиме како македонци, да ни обстои Македонија без сите додавки и придавки што се услов за преспанскиот договор. И цел нели од сценаристите да не поништат, да ни го поништат минатото. Господинот Тодор Петров вели едноставно, народот ги препознава патриотите, народот ги препознава и соработниците на службите. Загрежените не треба да заборават дека собранието со амандманите од 11 јануари 2019 година веќе го смени името на државата и идентитетот на нацијата. Епа, еве им дополнителен, задолжителен референдум за името со прецизно и недвосмислено прашање. Дали сте за промена на името на државата Македонија во држава Северна Македонија? Како што вели Петров со оваа иницијатива, сакаме да ја изнудиме владата да го постави референдумското прашање, како што предходно рековме, дали сте за промена на името на државата Македонија во
држава Северна Македонија. Мора да се реагира сега, а не во некое догледно време, вели господинот Петров. Прашањето за името не се остава за некое идно време, за некои нови генерации. Владата за 5 години ќе смени се, како и да не сме постоеле, вели Петров. За 5 години, како што вели тој, Македонија може да ја доживее судбината на преполовена нација, иселена во Западна Европа, како и Бугарија, Хрватска, Албанија и така натаму. Иницијативата за референдум, ако нема проблеми и ако се соберат 150.000 подписи за 3 месеци од средината на февруари до средината на мај, би се одржал некаде во август-септември, смета Петров. Јавноста ќе биде дополнително информирана за времето, начинот и местото за собирање на подписите. Дополнителниот задолжителен референдум не го распишува господинот Тодор Петров, туку собранието по своја иницијатива или по предлог на најмалку 150.000 избирачи. Како заклучок, ќе го повториме господинот Петров, вели најлоша и најлошо прават тие што ништо не прават, а чекаат друг да им ги одбрани името, идентитетот и слободата. Само зборуваат, клеветат и навредуваат, а ништо не превземаат. Така наречените пак новинари, платеници во времето на комунизмот и сега не ги заборавиле старите манири. Но и покрај се и после се ќе победиме. Од векови за навек ова била е и ќе остане држава Македонија. Само држава Македонија и ништо друго освен држава Македонија, вели господинот Тодор Петров од СМК. Останете со нас почитувани, ви благодариме и вам што сте тука и ја следите емисијава на Македонски корени. Останете со Јони Бети, се до 20 часот и уживајте. Пред да слушнеме некоја песна уште и најнови вести од Македонија после тоа, само уште едно за оние кои што го пропуштија комплетниот разговор. Не сте пропуштиле многу со господинот Тодор Петров, ако го фативте последните неколку 10-15 минути, каде што ето преку едно провокативно прашање до него успеавме да го доловиме до сите вас кои што ќе не гледате после завршувањето на емисијава Македонски корени во живо, кој што ќе не слушате, кој што не слушавте, кој што пропуштивте, дека ова е единствениот и не единствениот, најдобар начин да се анулира она што владата сега ова го прави. Значи, со повторен бојкот на задолжителниот референдум, сигурно ќе пропадне сето ова што сега го прави. Меѓутоа, за да се дојде до референдум, најпрво треба слога и единство со сите политички партии во Македонија и здруженија, граѓански, помали политички партии, да се собират овие 150.000, не може да се оди од куќа на куќа, како што самиот Тодор Петров рече дека подписите ќе се донираат, односно ќе се собираат во Државната изборна комисија, не во конзуларните представништва во светот и во диаспората, него само во Македонија, во представништвата на Државната изборна комисија. Голем поздрав до сите вас кои што се уште сте заедно со нас, голем поздрав и до Facebook пријателите, голем поздрав и до Иван од Радио Лав, кој што и тој се заедно со нас и во овие моменти. Успеавме во намерата. А? Иначе, погрешна перцепција се одвиваше дека луѓето мислат дека ќе работи за социјалдемократскиот сојуз за Зоран Заев. И дури имаше и напаѓања јавни дека тоа го прават. И тоа се ова дека кој гарантира дека нема ние да го блокираме пак. Тие не можат да излезат толку илјади. Ке има сигурно повеќе. Ете било македонски корени, повелете. Се поправи. Сега е некаде околу 13 минути до 20 часот, а вие сте со Македонски корени, со вас и они Бети Треновски. И на почеток од некаде 15 минути пред да почнеме програмата на Македонски корени денес, но и во текот на емисијата, но и сега во вестите ви кажавме дека деновиве се случи нешто во затворот во Шутка, што тешко кој може да го оправда. Наиме беше претепан Јане Ченто, кој што е во
затворот во Шутка, во притвор, се уште во притвор. Почитувани слушатели, ќе ви понудиме аудио запис, аудио снимак од самиот Ченто, кога точно тоа се стори и колку души го нападнале. Затоа, доколку сега нешто правите или шушкате кај кафето таму, ви препорачуваме да сопрете со сето тоа и да го слушнете токму Јане Ченто, кој што се јавува, односно е контактиран во затворот од новинарот Миленко Недоковски, па предлагам да ви го пренесеме тоа што тој го изјави. Ево, ми се чини дека ќе успееме сега и покрај тоа што го тргнале веќе од она, да видиме да пробаме на овој начин дали ќе успееме. Одма успеа, а да видиме дали ние ќе успееме да го вратиме назад. Ало, Јане, Миленко Недоковски, здраво. Е, здраво, како си, Миленко? Добро, слушнав од мои извори тамо меѓу командирите дека имало инцидент кај тебе во Келија пред малку. Вистина ли е? Да, Миленко, вистина е. Дојде на претрес на контрола. И ме напамна ја, негде по десетина командири. И ме прашува ако ми ги носи телефоните, ко да му кажам дека тие ми ги носа фактички телефоните за по 230 евра. Заедно со директорот, Слажен и Жарко заповедниците и Сашо заповедникот, ми ги носат тие лично телефоните на затвореници доде по 200, по 300 евра, а после ми влегуваат и ги земаат телефоните од Келија. И ме напамнаја, ме удрија, и нека знае цела македонска јавност, не ви се плашам на никој, ни хунто, че пан ни ден ден. Кажа, тоа го знаете, македонци сме и Македонија што станила. И не ви се плашам на никој. Не Келија да ми смените, не во самите ме гладите 15 дена, што сакате може да правите, не се предава. Кажи, тоа го знаете, нека слушни народов цел. Кажи ми во колку сада беше ова? Во два. Два и нешто. 14, попладна час. Да, 14 часа. 14 часа. Добро. Да. Брату, држи... Не ви се плашам, да знаете. Држи се, имаш подкрепа цела македонска армија, да. И во Македонија и во свето. Поздрави ги сите македонци и овде што Македонија и во свето. Не се плашете, луѓе, излезете. Време е да му покажиме нова пунта дека треба да си оди. Јас од затвор 15 месеци овие фамилијата, детвората, си остав дома за кого? За државата, за Македонија лежам. Излезете, не се плашете, појде, доста е. Че ги срушиме, кога тоа ќе ги срушиме. И ни амнести, ни сети амнести не му помага ни на никој, ни на тие предавници да ќе не предавува гломарот да памене. Осумте души. За само, да застревете си вие. Државата е предавувате. Ја не, ти благодарам. Пала ти Миленко, ојте, е многу. Нека слушни цела јавност за ова. Ајде, држи се, Македонија цела да е. Цела да е, ќе биде цела Миленко, ќе издржиме. Ако не 10, 15, 20, 30 години нека не суда, по судене не домисти, де комунисти, денес ке истите тоа ми го праме. Да си жив и здрав. Поздрав, се најдов. Ето, почитувани слушатели и фейсбук пријатели, го слушнавте овде на Македонски корени јавувањето, односно да телефонскиот разговор помеѓу Јане Ченто и новинарот Миленко Неделковски од Македонија. Велам, помина одреден број на денови, месеци, многу сте јаки напишување на Facebook, социјалната мрежа, меѓутоа во моментот кога треба да си подадеме рака, немаше никаде. Претежно оние во Македонија, македонскиот народ не излезе. Една од причините е поделеността во македонскиот политички блок, зошто да е тој, а не јас, кој е тој што да биде тој како главен на организирањето, можеме и ние да организираме. Ете тоа, неколку организационни одбори, неколку политички партии кои што организираа протести во Македонија не успеа да изнесат голем број, а ВМРО-ДПМНЕ, не знам зошто и кои беа причините да не го излезе вади членството на улица во моментот кога се гласа или односно кога се водеше дебата за уставните промени. И зошто пратениците од ВМРО-ДПМНЕ не излегоа на од собранието.
Дали прецизната математика на лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски е токму ова и дали токму ова го чека да се случи за да може подобро и полесно да ги совлада не само социјалдемократскиот сојуз, него и нарачателите на ова црно сценарио. Дали тоа е единствениот и вистинскиот пат на одлуката на Христијан Мицкоски и неговата партија ВМРО ДПМН, еднината треба да ни покаже, а еднината не е многу далеку, тие веќе бараат и предвремени парламентарни избори заедно со председателските. Така, слушавте телефонски разговор од Јане Ченто, почитувани, кој е осуден и е во затвор поради настаните од 24 април. И двајцата потврдија цела да е Македонија, а како да биде цела Македонија кога се уште има раздор, има големо, голема поделеност и таму и на секаде каде што не има. Предходно се навратив на спроведувањето на двојазичноста на цела територија на државата. Владиниот подпарол Мухамед Ходжа на пресконференција, одговорајќи на прашањето дали општините и институциите кои немаат вработено албанци, каде нема жители албанци, ќе мора да вработат албанци, изјави дека законот мора да важи за сите. Законот важи за сите. Во овој случај важи и за сите институции. Вели тој, тие институциите кои нема да ја практикуваат употребата на јазиците во согласност со законот кој стапи на сила, се предвидуваат и казни со посебен член во овој закон, рече Ходжа. Ходжа ги потврди тврдењата дека ќе биде спроведено целосно двојазичност на целата територија на државата и дека ќе следуваат казни доколку не се применува тој закон. Секако, сигурно ќе треба да се вселуваат и албанци таму во Источна Македонија, кај што нема албанци, пошто мора да има вработени од албанците. Не верувам дека тие таму ќе се иселат, меѓутоа државата ќе биде приморана да им плаќа и патни трошкови на тие што ќе добијат вработување во оние општини каде што нема албанци, ако го спроведуваат овој закон до крај. Да ве оставиме во добро здравје и убаво расположение, почитувани. Уживајте го остатокот од викендов, празнично расположени и секако честито и за многу години на сите вие што сте поврзани со празникот Богојавление и Свети Јован Крстител. Честито име на сите. Ве поканувваме наредната среда од 9 наутро со македонска лоза и се разбира повторно со македонски корени во сабота од 18 часот до 20 овде на 88.1 FM. Многу здравје, многу убавини кај сите вас, почитувани. Чувајте се и почитувајте се. Пријатно и до слушање од Јон Ивети Треновски. We have come to the end of our program. That's all from us this evening. Hope you enjoy the program. Thanks for listening. Signing off until next time. This is John and Betty. Bye for now. Сакав да ти честитам именден, да ти пуштам песна. Именден, а среќен ми именден на мене утре. И на сите јоновци што го носат името, Свети Јон, на помош да ни е. What's the time? Сега. Time. Ќе го оставиме до крај, до крај. А? What's the sign I believe? Не знам. Ова има тоа што да видите горе. Нека попи.
Ајде, да заврши песната, ако не избркаат порано малку. Но крадење помалку. Не кради, не кради, не е многу лош збор. Не се кради, се позајмува. Да. Позајмуваме време. Први ден. Аха. Си запрев сам. Поздрав до сите, среќен празник и уживајте. Се слушаме и се гледаме наредната емисија на Македонски корени. Чао, поздрав. Ама не забаравајте.